Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Уште четворица пациенти кои беа повредени во пожарот во Кочани се враќаат од странство и ќе бидат задржани под опсервација на Клиниката за пластична хирургија и Клиниката за хируршки болести „Свети Наум Охридски“. Група граѓани од Скопје во сабота ќе го поддржат маршот на ангелите во Кочани. Тие ќе дадат почит и поддршка на сотрените од тага родители, чии деца ги загубија животите во трагедијата во дискотеката „Пулс“. Поради лошите временски услови, фестивалот за храна во Штип започнува од утре. Вратите на фестивалот се отвораат утре од 12 часот на пладне, па се до полноќ. Со полна бара и дупло повеќе забава, и утре и во недела се повикуваат граѓаните. Врнежливото време не ги спречи граѓаните за пазар во Штип. Овој петок најбарани доматите и пиперот, слаба побарувачката на овошјето. Цените и денес високи за купувачите, реални за продавачите. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.